Кој кого прослави? Книгата, филмот или обратно? Одговорот на ова прашање секогаш го има Марија Коцева, кој овој пат ни ги подготви сладките мали лажливки. За оваа емисија се одлучив да ви ги представам тајните и велканите игри на убавите мали лажливки. Серијата започнува во една куќа во која се собрани петте на најдобри другарки: Алисон, Спенсер, Хана, Арија и Емили, каде пијат алкохол доцна навечер. Тогаш Алисон, која е кралица во друштвото, мистериозно исчезнува. Таа оди да се прошета малку на воздух. Излегува и Спенсер, но се враќа назад сама, исплашено кажувајќи им на останатите другарки дека Али исчезнала и слушнала врисок кој доаѓал од лабоката темнина. Исчезнувањето на Алисон ги разединува четирите другарки, а после една година нејзиното тело е пронајдено во куќата во која што таа живеела. Смртта на Алисон го потресува целиот град, а особено нејзините другарки, на кои почнуваат да им стигнуваат заканувачки SMS пораки од диспечер подпишан со буквата А. Во пораките А, една по една ги открива тајните на секоја од девојките, кои што единствено Алисон ги знаела. Но не е возможно таа да им ги праќа зашто е мртва. Или е возможно? Кој да е нивниот демнач, после изгледа ги знае сите нивни приватни работи и ги следи во секој нивни чекор. Девојките се повторно блиски и строго се придржуваат до нивниот договор да не откриваат ништо на никого, особено не на полицијата. Но дали ќе се штитат и кога нивните најмрачни тајни ќе бидат откриени, останува да видите сами.